Опозицијата е многу важен елемент, бидејќи ако нема јадро околу кое се организира алтернативата на постоечката власт, не може никој ни да ви помогне, ниту да се организира отпор, ниту граѓански отпор не може да се организира, што значи многу е важно да се консолидираат и да се консолидираат брзо, да не се консолидираат на хендикепиран начин, сметајќи дека они ќе бидат во опозиција 8 години. Нив им треба побрза консолидација, бидејќи може да се случи да бидат повикани влади на национално единство во криза, безбедносно изолационистичка, во која Македонија ја буткаат забрзано сегашните политички елити и од која нема да можат сами да искочат, нема да знаат како да искочат. Проблем е исто така ова кај што ние припаѓаме, ова либерал комјунити. Знаете, не може да се иритира, демократски да се иритира, за да се мобилизира. За да се мобилизира. Знаеш, она вика, леле, овие повторно. Тие не се жестоки као Груевската власт, каде што жабата, ако ја ставите у врела вода, рипа одма надвор, него овие се некако килаво лабави. Може да се случи синдромот на варена жаба. Ние да се заборавиме, да не не мотивираат колку се слаби, килави, скоро неписмени во целата приказна. Прилично опасна ситуација, треба да најдеме начин да се мобилизираме поново мрежите на либерални основи, не велам сега партиски основи, на либерални основи.